Компаниите веќе можат да аплицираат за проектот Македонија вработува 2, а во Битола истите започнаа и да ги користат поволностите што ги нуди овој проект. Проектот повторно започна со реализација од 1 јули. Во рамки на втората фаза од овој проект, планирано е да се отворат над 15.000 работни места, а од Агенцијата за вработување нагласуваат дека остануваат максимално отворени да одговорат на сите потреби и прашања поврзани со проектот. Целта на проектот Македонија вработува е придвижување на економијата, отварање и создавање на нови работни места во приватниот сектор преку финансиска поддршка од страна на државата за намалување на трошоците за вработување за невработени лица од различни возрасни групи. Истиот се имплементираше согласно Законот за дополнување на Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Со овој пакет мерки, повторно се предвидува ослободување од плаќање придонеси и давачки за работодавачите кои ќе вработат лица од пет категории. Пакетот на законски мерки овозможи полесно и повластено вработување за работодавачите преку ослободување од плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување и персонален данок на доход, а за невработеното лице побрзо интегрирање на пазарот на труд, создавање на сигурни работни места и одржливи вработувања. Проектот Македонија вработува се спроведуваше и во текот на минатата година, преку кој се реализираа вработувања во Битола, Могила и Новаци. Преку проектот Македонија вработува 1, на ниво на Центар за вработување Битола, кој што ги опфаќа општините и, освен општина Битола и општина Новаци и општина Могила, се вкупно вработени 744 лица, од кои повеќето се млади, невработени лица со средно и високо образование. Преку овој проект, заедно со сите останати мерки, за една година невработеноста во Република Македонија се намали за 2,8%. Проектот Македонија вработува 2 е планирано да трае до 27 јуни 2017 година.